туку и ко собственик или еден од основачите заедно со капитенот Нури на екипата или клубот кој што драстично напредуваше со оглед на тоа дека во првата лига влезе во 2020 година. Веќе два пати беше трет, играше за третото место во плей-оф сериите, за да игра и во АБА 2 лигата и еве го прв пат во финалната серија против екипата на МСТ Скопје со еден лош биланс дека на 9-те надпревари во првенството во Јане Сандански тимот на Борис Милковски нема победа и затоа тренерот на ТФТ наедноставно рече да се освои шампионска титула, конечно е потребна таа барем една победа на гостувањето кај МСТ Скопје. Подсетувам, за триумф или за освојување на шампионска титула потребни се 3 победи, 2-2-1, ако така се одива серијата. 2 пати МСТ, па 2 пати ТФТ, ако има 5 решавачки надпревари, мајсторка повторно таа би се играла тука во салата Јане Сандански. Благодарност од македонската телевизија до двете екипи, до Кошаркарската федерација на Македонија, што ни излегува во престрет заради преблокираниот мај и јуни, особено со спортски преноси и оваа серија да се игра четврток понеделник, ако е потребно уште еднаш четврток. Значи, се извинувам, Малија Феревски, Иван Мијалковски и Никола Јакимовски се суди на овој надпревар, искусни и со меѓународни надпревари, дали во сениорска и јуниорска женска конкуренција се едно. За МСТ Скопје ова е 19-то финале, има 11 титули, 7 порази, сите од работнички. Ова е 13-то поред. За последните 12 се протна само титулата на работнички во 2017 година. Последен пат не бил МСТ шампион, кога во финалето игра Фени и работнички, или не беше во финале МСТ Скопје, се извинувам. Ако се сеќавате, екипата на ТФТ го почна шампионатот со 5 победи, па потоа на последните 7 надпревари, на следните 7 надпревари имаше само 2 триумфи. Во моментов е повторно во една одлична серија ТФТ на 8 подруго победник, последниот им е против МСТ Скопје во лигашкиот дел од сезоната таму во март, кога во оваа сала аеродром се славија со 74-68. Треба ли да подстап дека и двете екипи, и четвртфиналето и полуфиналето ги добија без загубен надпревар. МСТ Скопје против Феникс и Куманово со по 3-0, ТФТ против Чајри против работнички исто така на 2 пати со по 3-0. Стартната петорка за МСТ: Крстевски, Андоновски, Магдевски, Дамјан Стојановски и Војдан Стојановски. За екипата на ТФТ: Браун, Гринли, Говенс, Хотон и Зафиров. Значи четворица странци што и можат да бидат во составот на ТФТ, ги нема Котов и Гафни. Тоа е изборот на Борис Милковски, кои странци да паузираат на прв финален надпревар кај МСТ Скопје. На почетокот на мечот ниту еден од двајцата странци, а тука се Дион и Копривица. Почетокот на мечот, екипата на ТФТ ќе го има првиот напад, предводен од Говенс, веројатно и најкорисниот кошаркар во лигашкиот дел од сезоната. Зек Браун, дополнително со неговото засилување и вклучувањето во вториот дел од сезоната, ТФТ доби на квалитет. Гледаме Зек или Захарија Браун. Гринли. Говенс. Промаши цел обрач. Скок на Андоновски. Прв напад предводен од Магдевски за МСТ Скопје.
Има прекршок. Ќе биде тоа прва лична грешка за Хотон. Војдан Стојановски. Тешка позиција се најде Војдан Стојановски, ќе има две слободни фрлања за Војдан Стојановски, еден од најискусните во МСТ Скопје. Личната е за Говенс. Ретко промашува. Војдан Стојановски, слободни фрлања. Неговиот просек е 86%, Дамјан уште поголем. МСТ поведува со 2:0. Гринли. Степбек не погодува за 2, уште еден скок на Андоновски, успеа да ја собере повтор па топката, нема прекршок на Зафиров, Магдевски повлекува, Војдан Стојановски ќе игра 2-2 со Крстевски, има мисмеч Крстевски, за Дамјан Стојановски преку блок, не погодува тројка, скок на Крстевски, ќе завршува со послабата лева рака, меѓутоа за Крстевски 2:1, водство на МСТ со 4:0. Има прекршок на одбрана на Војдан Стојановски. Имаме проблем со конекцијата на записничката маса околу времето, резултатот, која што ја користиме за да биде во реално време. Во секој случај Зек Браун не се реши за 3, шутира за 2, погодува ова се првите гостински поени за Браун, кој реализира 16,5 поени во просек, со тоа што ова за него е 12 надпревар, за разлика од 16 на 27 меча за Говенс. Не успеа да реализира Андоновски, остана сам на тројка Зафиров, тоа е негова специјалност. Зафиров за првата тројка воопшто на мечот за гостинско водство од 5:4. Веќе веднаш враќа екипата на МСТ Скопје. 6-5. Гринли добро удвоен, Гринли. Да НБА ќе побара тайм-аут, вака некако дојде топката до Хотон. Уште едно екстра додавање за Зафиров и погодува Зафиров, две на брзина тројки за Зафиров, за негов 6-ти поен за водство од 8-6 за екипата на ТФТ. Магдевски. Крстевски за тројка, не му е чудно и да погоди, може би избрза, затоа што ова беше ран почеток на мечот, немаше ни десетина на нападот, немаше ни десетина секунди. Ова е лична грешка, која што нема да важи. Втора за Војдан Стојановски, многу бргу. Еве ги двете тројки на Зафиров. Гринли. Браун, повторно Гринли, шутира за тројка. Нема тројка, скок на Хотон, прекршокот е на одбраната, значи на Крстевски. Впрв. Трет тимски прекршок на МСТ Скопје, а нема ни 3 минути од првиот период. Говенс добива блок од Браун. Одлична одбрана на Магдевски против Говенс. Проаѓа Говенс, тешка позиција, не погодува Говенс. Скокот е на Андоновски, веќе трет. Влезе во игра, во меѓувреме Едвин Браун и реализира американецот кој постигнува по 11 прострели во просек. Веднаш Зафиров, 2 од 2 за тројки, не реализира првата. Офанзивен скок на Крстевски. Сумосу.
Крстевски, убаво за Андоновски, мајсторско одавање на Магдевски, за Андоновски покретите скока прв поен. 10-8, убав почеток, ефектен со многу поени на мечот. Гринли. Говенс за 3, погодува Говенс, трета тројка на ТФТ. Први поени на Говенс. 10-11. Андоновски имаше мис меч Крстевски, меѓутоа непрецизно додавање на Андоновски, која признава својата грешка, му се извинува на Крстевски, а прекршокот беше со намера за да не има возможи чиста транзиција на кошаркарите на ТФТ. За Андоновски тоа е прва лична грешка. Крстевски се пожали на повреда, затоа е повлечен на негово место Копривица. Побега топката на Хотон. Магдевски за Едвин, уште еднаш Магдевски, повратна за Дамјан Стојановски, чиста позиција. Дамјан Стојановски ја постигнува првата тројка за екипата на МСД Скопје. 13-11. Се игра брзо и ефикасно. Грилини, 1-1 со Магдевски. Магдевски специјалист за одбрана, му помогна таму и Андоновски. Остана сам на тројка, Говенс погоди една, не и втората, скок на Дамјан Стојановски. Има прекршок, дали е за Гринли, тој крева рака, или за Зафиров. Мислам дека е за Гринли. Негов прв фаул. Повлечен Андоновски, на негово место Маслинко со број 13. Магдевски. До крај Магдевски го побара овој прекршок, овој контакт и погодува Магдевски. Негови два поени има дополнително слободно фрлање за Магдевски. Во меѓувреме има и тајм-аут. Дали е прекршокот на Хотон? Тоа треба да е втора лична за Хотон. Think number one, instead of us running on them after a made bucket, they are running on us. We are lacking early tack, we are not stopping the ball. You are failing in your job. Derin, Zek, Yola, you are too low in stopping the ball. We need to stop the ball. That's all we practice for 2 days. We need to stop the ball. No, we are just running without men. We don't want to attach. No excuses. No excuses. Offense. The pace is good. We are rushing things. And I'm talking 2 days about that. We don't have 3 passes in one offense. Everyone, one pick and roll, shot. One pick and roll, shot. Move the ball! Задоволени од тоа што брза, што не застана на топка неговите кошаркари Борос Милковски. Задоволен од додавањата, не и од пикеролот по кој што веднаш шутираат неговите кошаркари. Да видиме, сега е 15-11 и би требало да има дополнително слободно фрлање за Магдевски по втората лична грешка на Хотон. Изеде 39, погоди 30 слободни фрлања во досегашниот дел од шампионатот, а ова е 25-ти надпревар за Магдевски. Реализира негов трепоен 16-11. Говенс. Николов е во меѓувреме во игра и Тома Стојановски во екипата на ТФТ. Убаво 2-2, меѓутоа не погодува свој полуфлоутер Николов. Едвин сам сака да завршува, го има осамени од Копривица, од пост не погодува Копривица, скок на Малинко, меѓутоа собира таа топка Стојановски. Говенс
против повисокиот и побавен Копривица. Стојановски, Маслинкон, повратна топка, има уште време за овој напад, затоа не брза Говенс, меѓутоа грешка, лесно загубена топка на екипата на ТФТ. МСТ Скопје има можност да ги надополни овие највисоки плюс 5. Дамјан Стојановски, па Магдевски. Има време за нападот, уште 8 секунди. Магдевски го искомпликува овој напад, добра одбрана и на Говенски. Магдевски ќе треба да завршува за тројка и погодува Магдевски во последната секунда. Покажуваат од клупата на ТФТ дека тоа е шут за 2. Судиите мислам дека покажаа тројка. Засега е покажана тројка. Тоа би била втора на МЗТ, 6 поен на Магдевски. Веројатно имаат можност во првиот прекин да проверат и со помош на македонска телевизија. Судиите екстра додавање, Тома Стојановски погодува тројка, четврта за екипата на ТФТ. Судиите сега ќе проверат. Еве го првиот прекин. Јасно е дека Стојановски погодува тројка за 19-14 за сега. Да видиме само дали е погодокот на Магдевски за 3 или за 2. Мислам дека навреме ја повлече новата Магдевски и дека ова е чиста тројка. И судиите покажуваат тројка, останува значи 19-14. Две тројки на МЗТ, една на Магдевски, една на Дамјан Стојановски, 4 тројки на, ево уште еднаш, да, се е чисто, 4 тројки на екипата на ТФТ, една на Говенс, една на Стојановски и 2 на Зафиров. Пред малку МСТ Скопје имаше највисоката предност од 8 разлика. Едвин сам на тројка, нема да погоди, има прекршок таму на Копривица, туркаше во обидот да стигне прв до таа топка. Откако МСТ Скопје го искористи бонусот, ова ќе бидат 2 слободни фрлања за Николов. Скромни 9 од 22 шута, ова е 10 од 23 за Николов во слободните фрлања. Од табла 19-16. Успеа да ја фрли таа топка Едвин за Дамјан Стојановски. Маслинко не се реши за тројка. Нечисто додавање кон Стојановски. Сега Марин Петков е во игра. Го забавија овој напад, кој што кажете на МСТ Скопје, затоа лесно ја загубија топката. Говенс. Удвоен Говенс за Николов. Видиме дали ќе ја вади таа топка надвор. Зафиров може би логично размислуваше да влезе, да добие додавање во рекет. По 2 загубени топки за двете екипи. Петков. Едвин сгазна на линијата, трета загубена топка на МСТ Скопје. Американецот во просек е прв стрелец. Во МСТ Скопје единствениот со двоцифрен просечен ефект, за разлика од ТФТ каде што има двајца. Говенс 16 поени, нешто над 16 Браун. Со тоа што Браун има двојно помалку на превари затоа што се вклучи во вториот дел од сезоната. Еве го се уште Браун, не само 2 поена. 19-16.
Николов. Добра одбрана на Копривица. Уште 5 секунди до крајот на нападот за ТФТ. Говенс, ова е негов специјалитет, меѓутоа не погодува, скок на Маслинко. Едвин. За Петков се решава веднаш за 3, погодува Петков, трета тројка на МЗТ Скопје. Први поени на туку што влезениот Петков, 22-16. Имаше и 8 разлика МЗТ. Браун. Говенс проаѓа покрај Петков, има прекршок за 2 слободни фрлања, затоа што Аеродром цел одамна го искористија бонусот. Говенс досега е на 1-3. Поечен е Дамјан Стојановски, на неговото место Миловановиќ. 84% реализацијата од слободни фрлања на Говенс. Американецот има 36 години. Негов четврти поен и петиот, 22-18. Ке одмори малку Говенс, на негово место Ташовски, плеймейкерот на ТФТ, кој имаше мала авантура во Пелистер, се врати во текот на сезоната кај ТФТ. На 11 меча има просек од нешто над 8 погодоци. Чисто отворена позиција, не погодува Миловановиќ, нема зошто да му се замери, без разлика што 5 секунди поминаа само нападот, но тој е шутер и на отворена позиција секогаш треба да шутира. Веднаш реализиран на спротивната страна, отворен простор, заспа одбраната на МЗТ. За Стојановски тоа е 5-ти поен, ќе има и дополнително слободни фрлање заради прекршокот на Маслинко. (22-20). Во моментов серијата е 9-3 за екипата на ТФТ, која што во еден момент губеше со 8 разлика. Не погодува Стојановски. Се подсврста одбраната на ТФТ. Маслинко, саме Петков, нема екстра оддавање на спротивната страна за Миловановиќ, но ќе има 2 слободни фрлања за Петков, затоа што Ташовски ја прави својата прва лична грешка. Да. Се враќава во игра Крстевски кај МЗТ на местото на Маслинко, како на Маслинко да му пречеше што не почна. Ништо можеби не загреан влезе овој дуел сега Копривица и Крстевски во последната минута повеќе дефанзивна петорка висока на МЗТ Скопје. 2 слободни фрлања за Петков, кој досега реализираше една тројка. Четврти поен на Петков. И 5-ти поен. 24-20. Стојановски. Добра секвенца, а туку што влезениот Стојановски. 5 поени. Ташовски, чисто отворена позиција, не погодува Ташовски. Не сакаше топката да се врати во обрачот. Ки има време и за некоја секунда за напад за ТФТ. Копривица го изгуби водењето. Крстевски за Копривица, сега Копривица е внатре во рекетот и ќе има прекршок за 2 слободни фрлања. За Николов е овој фаул, негов прв. 58% е реализацијата од слободни фрлања на Милош Копривица. Прв поен на Копривица. Не погодува Копривица, меѓутоа скок на Едвин.
загуби рамнотежа. Не тргна никој да му се отвори, остана во иста линија Крстевски и Петков. Една секунда е разликата меѓу двата часовника, значи ТФТ може до крај на првиот период да го одигрува овој напад. Ташовски. Уште 8 секунди. До крајот на четвртината, 6 за нападот на ТФТ. Доволно време да се организира акција за напад за шутот аут. Николов за Говенс. Говенс до крај, Говенс и промашува Говенс. Бараше контакт, ќе истече првата четвртина, останува 25-20. Водство за екипата на МСТ Скопје. Затоа што Петков постигна 5 поени, една тројка, Магдевски 6, една тројка, Едвин 2 поена, Дајман Стојановски 3 со една тројка, Војдан Стојановски 4 и Копривица 1 поен. На спротивната страна, гостите реализираат 4 тројки и тоа една од 5 поени на Стојановски, една од 5 поени на Говенс и двете од 6 поени на Зафиров. Реализира уште Николов 2 поена и Зек Браун 2 поена. 25-20. Тимската статистика вели дека процентот на шутот на МСТ Скопје е многу подобар од игра, 57%, скромни 37% на ТФТ. Аеродромци имаат одлични за 2, 71%. Екипата од Тафталиџи реализираше само 2 шута од 9 добида, за 3 е подобар гостинскиот тим, 4 од 7, домашниот 3 од 7. Што се однесе од асистенциите, 4-4, МСТ Скопје одличен во скопот, 12-6, 4 загубени топки на МСТ, 3 на ТФТ. Тоа се главните тимски статистички податоци. Почеток на втората четвртина со напад на МСТ. Едвин, лош топка за Крстевски, доаѓа таа случајно само до Копривица, меѓутоа ја собира на крај Ташовски. Ташовски од кош до кош, меѓутоа има прекршок, да видиме дали на Копривица. Него втор. И тоа на шут за Ташовски кој ќе изведе слободни фрлања. Но сега Ташовски без поен. Се враќа Андоновски на местото на Копривица во тандем со Крстевски како висок играч. Прв поен на Ташовски. И втор поен, 25-22. Петков, Крстевски. Има прекршок претходно за Стојановски. Прва лично. Едвин.
Андоновски, не му ще долго до крајот на овој напад, му побегна и топката, имаше ли прекршок. Стојановски влече. Го играе и Василевски во екипата на ТФТ. Василевски. Стојановски во дуел со Едвин, застана на време без да направи чекори, но не и да погоди и прави втор фаул. Стојановски, ако оној претходниот беше негов, или може би беше на Василевски. Прва лична е на Стојановски, значи една има и Василевски од пред него. Добива Петков блок, на него издегува Николов. Едвин против Браун, нелогично додавање или обид за додавање на Едвин. И има тука две слободни фрлања. Фаулот е на Петков, него втор. Се подобра одбраната на ТФТ со која што гостите и се овозможија две транзиции. Двете претходни слободни фрлања, Ташовски ги претвори во поени. Негов трет. Сите 4 поени на Ташовски се од оваа позиција. По половно време е на -7 екипата на ТФТ, која на средината на првиот период губеше со 8 разлика. Едвин Крстевски се потешка е креацијата на нападот, организацијата на МЗД, затоа се врати Магдевски. Едвин добива блок од Крстевски да игра 1-1. Сега Крстевски со нички од Ташовски. Миловановиќ за Магдевски, спуштено за Андоновски. Погодува Андоновски буквално во последната секунда. Трпеливи кошаркарите на МЗД Скопје. Две екстра додавања за чиста реализација. 27-24. Зек Браун не достигаат неговите поени, има само 2. Успеа да ја турне таа топка за Ташовски, кој втор пат се обидува да постигне тројка, овој пат промашува се. Магдевски чека блок. Преземаат кошаркарите на ТФТ, Николов остана на Магдевски, ки игра 1-1. Магдевски уште 3 секунди до крајот на нападот, се виде ова дека ќе биде промашување. Ташевски. Прекршок на Андоновски. Негов втор. Ке се вратат браката Стојановски на местото на Миловановиќ и на местото на Андоновски. Не на место на Едвин. Василевски за Стојановски, нешто реши за трио и до кош. Нема прекршок, топката ќе ја собере сепак Василевски. Ташовски во игра и Сапунџиев. Ташовски може да шутира тројка. Степ бек за тројка. Ташовски трет пат не погодува тројка, скок на Хотон. Нема да брза Стојановски. Сега Василевски, 1-1 со Андоновски. Василевски сакаше низ нозете на Дамјан Стојановски додавање. Топката го погоди Дамјан Стојановски, затоа нема играње со нога. Андоновски убаво додавање, кошење на Андоновски и дополнително слободно фрлање за Андоновски е 4-ти поен. Кога е вака во рекетот нема проблеми, особено ако е со физички посла противник и во сантиметри и килограми. И сега дали е прекршокот само на Стојановски или на Зафиров. На Зафиров. На Сапунџиев се извини. Прв негов фаул, 6 поени на Андоновски.
Ако го погоди ова слободно фрлање, во моментов ќе биде најдобар стрелец кај мазот. 29-24, погодува Андоновски негов 7-ми поен. 30-24. Се уште е Говенс на клупата. Василевски. Чиста позиција, промашуваат кошаркарите на ТФТ, нема што да им се замери, тоа се чисти позиции. Има прекршок на одбрана, дали е на Крстевски. Четврти тимски во овој втор период, што значи дека МЗТ Скопје од следниот фаул ќе биде казнуван со 2 слободни фрлања. Покажува судијата Феревски зошто е прекршокот на Крстевски, затоа што го држал Хотон. Се врати Говенс во игра на место на Ташовски. Говенс, пред него Војдан Стојановски, Сапунџиев, стебек за тројка од тешка позиција и не погодува. Стојановски, меѓутоа, успеа да ја собере таа топка за Хотон и 2 слободни фрлања за Хотон. Прекршокот е на Андоновски, веќе трет. И затоа Масленко ќе се врати во игра на место на најефикасни досега ќе МЗТ Скопје Андоновски со 7 поени затоа што има 3 фаули. Масленко со мала минутажа, без ефект досега. 30-24, 2 слободни фрлања за Хотон, кој е специјалист во одбрана работник, па и во нападот е задолжен за блоковите, за офанзивните скокови. Не погодува Хотон. 63% е неговата реализација слободни фрлања. Прв поен на мечот за Хотон. 30-25. Брзо Ташовски се врати во игра, заедно со Говенс на бековските позиции сега. Магдевски. Крстевски има мисмеч со Ташовски. Акцијата е за Масленко, сега за Крстевски, тешка позиција, не погодува Крстевски, добро заграден од Говенс Масленко, па му се брои скок на Ташовски, кој одеше на алиуп со Стојановски, сега Магдевски, вратена за Војдан Стојановски. Масленко, Дамјан Стојановски, има време за овој напад, уште 8 секунди, преку рака за тројка, не погодува Дамјан Стојановски. Добри се одбраните, тука ќе кажам зошто едните и другите имаат проблеми со чист шут. Говенс му се отвори простор за тројка, не погодува Говенс. Премногу ноншалантен во овој скок, мислеше дека е сам и не го реализираше Стојановски. Магдевски за Масленко. Масленко истеран, истуркан од Говенс, меѓутоа тешка позиција, тежок поен, први поени на Масленко. 32-25 се доближува до највисоката предност МЗТ. А имаше 8 во првиот период, сега се 7. Ташовски не погоди 3 шута за тројка, ни четвртиот. Дури 2 вака крај обрачот и ќе биде заменет во следниот прекин. Војдан Стојановски, Крстевски, Дамјан Стојановски, саме Масленко во рекетот, тешка позиција за Дамјан Стојановски, извади прекршок, уште и погоди Дамјан Стојановски. Многу сликовито судијата Феревски покажува зошто е прекршокот на Тома Стојановски, негов втор. Мајсторија на Дамјан Стојановски, изнуди и прекршок, еден непотребен контакт на Стојановски за Дамјан. Другиот Стојановски, Томан Стојановски, втора тројка за 6 поени на Дамјан Стојановски, кој ќе оди на линијата за слободни фрлања. МЗТ има 10 разлика предност, може да бидат 11. 35-25. We are rushing shots. Barely
Early after one pick and roll, sometimes even without pick and roll. You are keeping the ball for too much. We don't have swings of the ball. We never had hit the corner. We don't have close-out attacks. Defense is a little bit better, but we are not playing our game. You enter in mental disability at this moment. Stay focused, keep to the game plan. Hey, please follow the game plan. Next possession, shorts with Zach, flip the screen. PJ, you are playing the shorts. Darren in the corner with Sapun. If they switch, attack one-on-one. Незадоволен Борис Милковски од своите играчи затоа што ТФТ му дозволи на МЗТ во овој период да ја контролира играта и да дојде до највисоките плюс 10 со уште дополнително слободно фрлање за Дамјан Стојановски. Да, не достига Зек Браун само 2 поени од почетокот на мечот, не достига и вистинскиот Дани Говенс има 5 поени и е меѓу првите тројца стрелци кај ТФТ, ама тие му се уште таму од првата четвртина, ниту еден во втората се врати. Гринли во екипата на ТФТ, Дамјан Стојановски 2 тројки, тоа му се вкупно 6 поени, прв пат е на линијата за 7 поени колку што има Јан Доновски. 36-25, највисоката предност плюс 11 за во 16-та минута за МЗТ. Гринли за тројка, туку што влезе во игра и тој закова една шајка во таблата, премногу големи промашувања за екипата на ТФТ, не успеа да ја доукраде оваа топка Говенс. Дамјан Стојановски. Го има Сапунџиев против себе. Дамјан Стојановски, добро чуван. Ке заврши Дамјан Стојановски, се доближи до обрачот, офанзивен скок, сега има контакт, нема прекршок според судиите, нема ни кош. Говенс. Сапунџиев за тројка, премногу промашени тројки за екипата на ТФТ. МЗТ Скопје можеше да дојде и на поголема предност, иако и овие 11 се највисоки. Киза за Дамјан Стојановски, ќе влезе во игра повторно Едвин. Два од 12, само 16% за шут на 3 на екипата на ТФТ. МЗТ Скопје има 4 од 10. 2 од 12 за игра, не за тројка на ТФТ. Говенс тешка позиција, непогодувани Говенс, Сизна промашуваат 2 од 13 за двојка кошаркарите на ТФТ и со таков процент на нереализација мали им се шансите да победат во Јане Сандански, каде што никогаш не триумфирале на 9 првенствени гостувања. Магдевски. Едвин, лошо оддање за Копривица, кој сепак е сопре топката, ама ќе треба да завршува, затоа што нема време. Тежок шут на Копривица и буквално во последната секунда од нападот за Копривица. Трет поен за МЗТ Скопје, највисоки 38-25. Ако има 3 лични грешки, Доновски се врати да ги доигра можеби овие 2+ минути до крајот на вториот период. Говенс. Додавање за Браун, не достигаат неговите поени, отиде Браун на забивање, ќе има прекршок, мислам, од Магдевски и 2 слободни фрлања за Зек Браун. Кој беше ова супер атрактивно. Прекршок на Магдевски, прв негов денеска. Зек Браун е на 2 поени уште од почетокот на мечот. Најефикасниот во просек кај гостинскиот тим. Не погодуван Зек Браун, само едно слободно, 38-26. Едвин.
Војдан Стојановски. Пред себе има Гринли. Сега Браун. Едвин Копривица. Пред себе го има Гринли. Едвин до крај со чека судиите. Ки имаше поени ако погодеше вака две слободни фрлања за Гринли, за Едвин се извинувам. Прекршокот е за Зафиров, прв негов. Погоди две тројки на почетокот на мечот. Едвин до сега 2 поена, прв пат е на линијата. Не погодува ни Едвин. Трет поен на Едвин. 38-27 се враќа Дамјан Стојановски на место на Војдан Стојановски. Гринли, Говенс, Зафиров, Хотон и Браун е петорката на паркет за екипата на ТФТ, која што промашува уште една тројка и тоа од чисти позиции. Промашувањата се невообичаено чудни. Не се да кажете дека топката сакала па не сакала да влезе. Две промашени тројки во еден ист напад на Гринли и на Говенс. Магдевски блок од Копривица. Излегува блок Едвин, меѓутоа добро го чува Зафиров. Копривица. Треба шутира Копривица, заврши нападот, одлична одбрана на ТФТ. 39-26 во моментов. Еднаш Гринли, Зафиров, пред себе го има Андоновски, кој има 3 лични грешки, па Гринли сега нема да шутира тројка. Одлично Гринли, кратко, случајна топка до Зафиров и тој големо промашување на крајот топка за уште еден напад и да видиме Зек Браун и тој не погодува тројка. Се сеќавате на почетокот на мечот, веднаш реализираше брзи 4 тројки екипата на ТФТ. Веќе последната минута од првото полувреме, ТФТ за тројка има 4 од 17. Во меѓувреме МСТ Скопје зголемува на плюс 15. И ТФТ прави уште една грешка, што значи МСТ Скопје има нов напад. Тайм-аут. Бравчича, брацаре. Hey, Браво, момци. on man to man, we go like this. Miloš, Maslin, Čas, Voјdan, and Damian Dion, you're with the ball. Okay. Maslin cut to dunk spot. Miloš sprint and change angle, attack off screen straight away. You have Okay. gap. You have the gap. Yeah. But wait, čekaj bre, čekaj. Wait for the time, okay? Go on 10 seconds. 10 seconds. On 10 seconds. And then if we have the switch, you solve it from perimeter. Okay? Get back. If it's on, straight away on the guard, inside, okay? Wait for this to go for the trap and then cut from top, you are here. Okay, I'm on top. Yes. Покажа варијанта во овој напад, иако ја одиграш зона ТФТ. Васко Атанасов, тренерот на МСТ Скопје, не користеше зона ТФТ, а играше против Работнички. На некои моменти сугестиите за Магдевски или за екипата на МЗТ Магдевски не е на паркетот, туку се браќата Стојановски и Едвин. Некој од браќата Стојановски, Војдан веројатно ќе организира играта, да се чека на последните 10 секунди од нападот. Разликата меѓу двата часовника е 8 секунди, ќе има нешто и за тимот на ТФТ. Значи Едвин, да видиме дали ќе чека блок, и еве зоната што ја предпостави Васко Атанасов, а му рече на Едвин да не брза.
и му кажа во втора варијанта, ако е зона, што треба да се игра. Јасно овој карецот на американецот дека ова е наивна грешка. Говенс, Гринли, Браун, Николов и Зафиров ќе играат последниот напад за ТФТ во првото полувреме. Говенс преземаат кошаркарите на МЗТ. Да видиме Гринли, Браун тешка позиција, не погодува Браун. Скок на Копривица, Едвин ќе шутира од двочекор за тројка, нема прекршок, нема ни кош. МЗТ Скопје го добива првото полувреме со 41-26, затоа што со една добра серија на почетокот на вториот период дојде до највисоките плюс 16. Не се извинувам. Ова е највисоката предност. Да, беше 13. Да, ова е највисоката предност, 15. Немаше 16. Во 16-та минута беше 13 разлика, ова е највисоките 15. Кај МЗТ Скопје, Крстевски 2, Петков 5, Андоновски 7, Магревски 6, Маслинко 2, Едвин 5, Дамјан Стојановски 7, Војдан Стојановски 4, Копривица 3 поени со 4 тројки. Кај ТФТ 4 тројки, кошерите ги реализира Ташовски 4, сите во вториот период сите слободни фрлања. Скромни 3 проени за најефикасниот стрелец на ТФТ, Зек Браун, само 3, за вториот најдобар стрелец до сегашниот дел шампионатот Говен само 5, ниту еден во вториот период. 5 за Стојановски, 2 за Николов, 1 за Хотон и 6 со 2 тројки на Зафиров. Лоша е тимската статистика за екипата на ТФТ. Веднаш и таа ќе ја провериме, знаеме дека има катастрофален шут од игра, 2 од 15, само 13%, и тројката им е лоша, 4 од 18, почна добро. МЗТ Скопје одлично во скокот, 7 скока повеќе, 24-17. Иако аеродромци направија дури 10 загубени топки, 4 плюс во однос на ТФТ, кој има кош повеќе од контра. МЗТ има 5 поени повеќе од грешка на противник, додека и 4 поени повеќе од играчите од клуба. Во секој случај, највисоката предност за МЗТ Скопје 41-26 против ТФТ на полувреме во првиот финален надпревар во серијата за шампионска титула, која што може максимум да трае до 5 надпревари. 12-то финале во обидот да ја освои 12-та титула, да му се придружи да му се прикраде на Работнички на само 3 на најтрофејниот во првенството, иако аеродромци со 31 трофеј се најтрофејниот кошаркарски клуб во Македонија, затоа што доминираат во купот, што го освоија сезонава 13 пат, и во супер купот аеродромци загубија само 7 финалиња, сите од Работнички, и екипата на МЗТ Скопје го игра своето 13-то финале поред. Што е интересно, МЗТ Скопје 25 надпревари во плейоф серија нема пораз. Од последниот пред 3 години во Битола, во единствениот загубен надпревар во 15-те, во 16-те, во финалните серии. Последен пат загуби едно финале екипата на МЗТ Скопје во 2018-та од Работнички. Спротивно, ТФТ е прв пат финалист и игра за шампионскиот пехар. Разликата е огромна и во нешто друго. 58 години славеше МЗТ Скопје оваа година, оваа сезона, од своето постоење. Само 6 трае екипата или клубот на ТФТ, и затоа ова е за нив голем успех. Се сеќаваме на 2022-та, кога ТФТ го освои до сега единствениот пехар, и тоа од купот на Македонија, совладувајќи во вокале МЗТ Скопје. На полувреме водство на аеродромци со највисоките плюс 15, 41-26 заради катастрофалниот шут од игра и од за тројка на екипата на ТФТ. Од игра е 13%, за тројка е 22%. Во сите статистички податоци аеродромци доминираат, дозволија да примат во вториот период само 6 поени, и затоа со 15 легуваат во второто полувреме
кон 26-та плей-оф победа. Поред. И двете екипи до финалето стигнаа со максимален број победи. 6. МЗТ против Феникс и Куманово, ТФТ против Чаири Работнички. ТФТ имаше на хартија по тешки противници. Само да подсетам на уште еден податок, и тој не е на страната на ТФТ, и тој е многу лош. Тимото Тафталиџе ги загуби сите 10 гостувања во првенството против МЗТ Скопје. Има 2 победи во Купот на Македонија, оно е споменето финале, и уште 2 во првенството на домашен терен, една оваа сезона, и еден во пријателски надпревар за 22 меча, 18-4 за МЗТ, кој ги доби двете полуфинални серии во 2022 со 2-0 и во 2024 со 3-0. ТФТ го има првиот напад со Говенс, кој постигна само 5 поени сите во првиот период, и Зек Браун има 3 поени скромно од двајцата двоцифрени во просек и најдобри стрелци, не само кај ТФТ, и меѓу најдобрите во лигата, и повторно промашува екипата на ТФТ. Скок на Зафиров, сега Говенс не се решава, па Зафиров погоди 2 тројки, нема ни трета, и да видиме, има прекршок на Зафиров. Негов втор фаул. Со ваков катастрофален шут ТФТ не може да победи Вајан Сандиски. Ке треба драстично да го смени процентот на шут. Магдевски, Војдан Стојановски, Крстевски, Андоновски. Дамјан Стојановски е петорката на паркет кај МЗТ Скопје. Се види дека не може да погоди во Дамјан Стојановски. Сега Војдан, еве го Андоновски, и ја искористи твојата силна спретност. Андоновски со 9 поени е најефикасен кај МЗТ Скопје. Највисоката предност расте. 43-26. Погодок за Николов. Четврти. Магдевски. Дамјан Стојановски, 4 секунди до крајот на нападот, надвор од балансот и решот. Дамјан Стојановски погоди една ваква тројка во вториот период. Зафиров до крај, погодува Зафиров, на 8 поен, прва да не е тројка. 43-30. Агресивна обрана на ТФТ, на Браун и на Тома Стојановски. Војдан Стојановски, Крстевски, Андоновски бара тројка, бара топка, Војдан Стојановски погодува тројка. Петта за МЗТ Скопје за Војдан Стојановски. Тоа е прва за негов 7 поен. 46-30. Говенс. Погодува Говенс. За Говенс 7 поен. Прекрашок на Говенс. Втор. Војдан Стојановски добива блок од Андоновски. Дамјан остана сам со понискиот Говенс. Андоновски меѓутоа не ја спушти топката. Војдан Стојановски кој ќе шутира од тешка позиција и ќе оди на линијата заради прекрашокот на Зек Браун прв. Дека нема денеска Зек Браун, особено подсетувам американецот во 11 меча има просек од 16,5 поени. Ајде Говенс ќе биде двоцифрен, тој има 16 во 27 надпревари. На линијата е Војдан Стојановски. Ова ретко му се случува, да промаши слободно фрлање.
поточно 47 од 55 до ова за 8 поен. Признава Стојановски дека го направи прекршокот. Негов трет. Две слободни фрлања за Магдевски, кој досега има 6 поени. Андоновски се избори за нов напад на екипата на МЗТ Скопје, која може да оди на највисоката предност. До сега беше 17, може да биде 18, 19, ниту едното, ниту другото. Ако нема продолжен напад, нема, затоа што Зафиров се избори за оваа топка. Сега влече Говенс транзиција. Зафиров за Николов. Тоа е против Војдан Стојановски, Николов за Зафиров, ке шутира разбирливо, тоа се негови позиции, но ништо денеска ТФТ не може да победи. Ништо од надвор, ништо од поле, дали е за 2 или за 3, од игра е 5 од 19, за тројка е 4 од 20, тоа е премногу лош. Одлично Андоновски, не се реши да шутира, екстра додавање, сега Магдевски со лева, не погодува Магдевски, скок на Зек Браун и малку наимно Андоновски ја прави четвртата лична грешка. И ќе биде веднаш повлечен. Моментов е најефикасен со 9 поени кај МЗТ Скопје, на негово место Маслинко. Одлично Николов солиден за бивање, мислам дека предалеку малку се одрази на спротивната страна. Војдан Стојановски на втор обрач, за да нема никаква шанса да биде блокиран. 10 поен, првиот двоцифрен воопшто на мечот. 50-32, највисоките плюс 18 за МЗТ Скопје. Оште се зголемуваат и загубените топки кај екипата на ТФТ. Ова е 7, иако МЗТ има и повеќе, 10, но со шут под 30% за 2, под 20 за 3, ТФТ само може да се надева на победа. Во меѓувреме погодок на Говенс, 9 поен, рекол дека тој ќе дојде до двоцифрен ефект, но го нема денеска Зек Браун. Војдан Стојановски преку рака, тешка позиција. Неколку избрзани шутеви на домакините. Тома Стојановски и тој, ако се сеќавате, од овие еден куп промашени тројки на екипата на ТФТ, а со ова се 18, па барем 8 се или цел промашен обруч или погодена само таму. Војдан Стојановски. Прекршокот треба да е на Зек Браун. На Зафиров. Од тројцата што фаулира, на Зафиров му е забележен. Повлечење на Николов. Две слободни фрлања за Војдан Стојановски, првиот двоцифрен, 10 поени. 11.
Две слободни фрлања на еден надпревар, прашање дали промашил. Војдан Стојановски 51-34. Ташовски се враќа по полого време во игра. Ташовски 4 поени, сите слободни фрлања, не го реализира ни ова. Имаше и 3 големи промашувања за тројка. ТФТ е тргнат кон пораз, ако биде така, тоа е само заради катастрофалниот шут и што е многу невообичаено за ТФТ, главно тоа или многу од шутевите беа отворени. Дамјан Стојановски преку рака, погодува Дамјан Стојановски, 9 поени. 53-34, највисоките плюс 19. Има прекршок на Мастрик во меѓувреме. Вторниот фаул. Широк е ростерот, повеќе играчи, користи и Борос Вилковски, но поквалитетна е клупата на МСТ Скопје. Само Васко Атанасов со честите промени го држува ритамот кој е константен. Единственото водство беше 5-4 и 8-6 на екипата од Тафталиџе и 11-10 последен пат по една тројка. МСТ Скопје ги има највисоките 19, сега и 21, заради погоденот број 4 на Мастринко и тајмаут за Борос Вилковски. Овој надпревар е тргнат кон пораз, јасно му е, затоа што негативата е огромна. 55-34. Corner, Victor, you're off screen. Pass on the handoff on this flare. Cut. Try, be aggressive, attack the rim, okay? Be aggressive. If they pack, lift a little bit, kick pass, follow back there in for a 45 after that, okay? No help at this moment on Koprivica. They have one-on-one on the low pass. But put a ball pressure and be in denial more, yeah? ...21 разлика за МСТ Скопје, највисоката предност. 3,5 минути до крајот на третиот период. Прекршок на Миловановиќ, негов прв. Уште едно промашување. Погодува Едвин. Се врати на паркетот. Саметашевски промаши 4 тројки и петата. Скок на Мастин. Едвин против Хотон. Тешка позиција на Едвин, би свастира овој шут безпотребно. Ташовски влече транзиција 3-2. Ташовски му е украде оваа топка Магдевски, да видиме. Милосавлевиќ од кош до кош не погодува. Топката ќе биде за МЗТ. Миловановиќ се звани. Се враќа Петков на место на Магдевски. Петков 5 поени.
Едвин, чиста позиција, акција од кош. Чекаше прекршок, уместо да гледа да реализира Едвин и сега прекршок на Копривица, негов трет, на време, за да нема две слободни фрлања за МЗТ Скопје. Ово е четврти фаул, последен мал, а сепак има слободни фрлања, велат судиите. Да, беше тргнат на двочекор. Зек Браун, скромни, прескромни 3 поени, е во четвртиот. Пет поени за Зек Браун. Пет 36. Маслинко. Едвин добива блок од Копривица. Лошо одавање, еден куп загубени топки на Едвин. Промашувања, денеска не е ден на американецот. 5 поени, а тој е најефикасниот во просек со 1.11, кај МЗТ еден сен со двоцифрен просек. Или втор, Крстевски има 10,2. Гринли. Уште една загубена топка, тоа и прекршок на Гринли. Негов втор. Осма загубена топка на ТФТ, МЗТ има 11. Тоа е единствениот статистички податок во кој што не е подобар, е помалку лош од МЗТ ТФТ. А искористен е бонусот, две слободни фрлања за Маслин. Маслинко до сега 4 поени. Без промашени слободни фрлања за Масленко, станува 55-36, минута 40 до крајот на третиот период. Ташовски, пред него е Петков, ваѓа на блок Хотон. Ташовски, уште една загубена топка. Само 36 поени на екипата на ТФТ на минута и пол до крајот на третиот период. 21% на шут од игра, само 10 од 47 погодени шутнати. За тројка 17%, 4 од 23, загубени топки 9, МЗТ Скопје 12, дури 12 скоки има повеќе екипа на МЗТ Скопје, која има и 4 поени повеќе на кошаркарите од клупа. Ќе биде аут за ТФТ, за Гринли. Во вториот период екипата на ТФТ постигна само 6 поени. Сега се 10 во третиот. Гринли. Николов не е негова позиција, далек постои уште едно големите промашувања на ТФТ. Или промашуваат обруч, или обрач, или погодуваат само табла. Ова е повеќе деконцентрација. Неискуство на играње на финални мечеви. Ова прв за екипата на ТФТ, 19 и 13 поред на МЗТ Скопје. Петков за Копривица, не погодува Копривица, добар во одбрана Хотонен, минимален контакт колку да не погоди Србинот. Да видиме, Николов ја собра оваа топка, добра одбрана на Миловановиќ. 10 секунди до крајот на нападот, Ташовски, Николов, ќе влезе ли таа топка, скокна, офанзивен на Хотон, да видиме дали е личната за Петков или за Копривица. За Петков. Трет него фаул. Повеќе Николов ќе се врати во игра Тома Стојановски. Не знам дали има 1000 гледачи, мислам дека нема, меѓутоа играчите на МЗТ Скопје расположени како и играчите.
Хотон. Само втор поен. Два од 4 слободни фрлања на Хотон. 55-37, МСД Скопје до крај може да го ја држи топката во овој напад за завршница на третиот период. Петков удвоен и натаму Петков брз проаѓа Петков меѓу двајца, блокада на Хотон. Уште 3 секунди има време да стигне Зафиров, Ташовски до крај. Ташовски не погодува Ташовски за да остане во ист ритам екипата на ТФТ во цел овој меч, во кој што во третиот период постигна 6 поени во вториот 6, во третиот 11, 55-37. МСД Скопје во овој период имаше највисоки 21 поен предност, затоа што Крстевски има 2, Петков 5, Андоновски 9, Магдевски 7, Масленко 4, Едвин 5, Дамјан Стојановски 9, Војдан Стојановски 11, Копривица 3, затоа што ги задржа најефикасните можеби и во лигата, а сигурно двоцифрени во просек кај ТФТ. Браун кој е на само на 5 поени и Говенс кој е на 9 поени. Зафиров остана на 8. Најпроблематичен и највпечатлив и причината зошто ТФТ е тргнат кон пораз е неговиот шут од игра, само 20%, 10 од 50 шутираа дури и многу. Гостите на Нафталиче за тројка има 4 од 24, а ако се сеќавате, тројките сите 4 им се во првиот период. МСД Скопје и подобар во скоковите 38-31 и во поените од рекет 22-10. Досега кај МСД Скопје не игра Величковски и Двојаковски, а не се запиша во листата стрелци од оние што игра само Миловановиќ. МСД Скопје на плюс 17 го има првиот напад во последниот период. Не се реши да шутира Војдан Стојановски за Копривица. Лошо одавање во нозе за Војдан Стојановски. Копривица против Зафиров. Копривица за Магдевски кој погоди една тројка, не и втората, која допре оваа топка. Гринли дали ја удри? Не. Напад за ТФТ. Ташовски за Гринли. Блок на Хотон. Гринли. На спротивната страна за Тома Стојановски, кој до крај на втор обрач не погодува тој, погодува Хотон. За Хотон четврти поен. Загубена топка на МСД, Ташовски за Гринли, не погодува Гринли, скок на Хотон, меѓу четворица кошаркари на МСД, Ташовски, што не погодува Гринли, може да спушти на минус 14. Сега пак Гринли, за Сапунџиев, не погодува ни за Сапунџиев, скок на Магдевски. Погледнува кон клупата, Васко Тарансков му дава сигнал каков напад да организира. Магдевски, незголо давање за Дамјан Стојановски. Копривица. За Војдан Стојановски виде сам дека ова ќе биде кратко. Има прекршок. Дали на Тома Стојановски за Копривица. Нема да има слободни фрлања. За Стојановски четврти фаул. Војдан Стојановски, негов специјалитет да застане на дриблинг, не успеа ни скокот на Копривица. Сега МСД Скопје влезе во серија промашувања, што ТФТ не го користи да спушти на пристојна негатива која во моментов е 16. Ташовски
до крај Ташовски како да чекаше фаул и ќе го добие. Две слободни фрлања за Ташовски. Дали е фаулот од Магдевски или од Крстевски? Од Крстевски, негов трет. Ке се врати во игра Андоновски без разлика што има 4 лични. Со него е посигурен рекетот на МЗТ Скопје. Андоновски сега и стартер, има 9 поени. Погоди една слободна фрмја, сите 5 поени на Ташовски со оваа позиција. 55-40. За Хотон тоа е трет фаул. Крстевски за Дамјан Стојановски сочека, беше удрен, фаул на Гринли, трет, иако мислам дека може беше и да реализира Дамјан Стојановски. Од оваа позиција, вака две слободни фрлања ќе треба да се помачи, а не беше удрен во рака. Во левата рака, затоа топката му побегна. Затоа не можеше да погоди. Дамјан Стојановски 9 поени, Војнан Стојановски 11, Андоновски 9. Бракета Стојановски по 11 поени. Ги повлече Зек Браун, го повлече и Говенс. Денеска не се игра, МЗТ Скопје против најдобрите кошаркари до овој меч во шампионатот на ТФТ одлична одбрана одигра. Борис Миковски ги повлече на клупа во финишот на третиот период и не сака да ризикува со нив. Ова е серија во најмалку 3 надпревари најдобрите, ако денеска не им оде, ше може да се случуваат до понеделник, кога вториот надпревар исто термин 19:30 со пренос на МТВ3 ќе се одигра исто така во оваа сала. Андоновски. До крај Андоновски, тешка позиција, не лезе таа топка. Ташовски. Гринли за тројка и уште едно големо промашување. Таа топка удри во работ на таблата. Сега Сапунџиев, Дамјан, Војнан Стојановски, чиста контра за Магдевски, негов 9 поен, многу повеќе расположени кошаркари кај МЗТ Скопје. Браката Стојановски по 11, Магдевски и Андоновски по 9. Има прекршок, две слободни фрлања за Ташовски, крај на мечот за Андоновски, петта негова лична грешка за младиот Андоновски, кој е и стартер. 2, 3, 4 очигледно су му додал една лична пребрзо. Добро. Но тоа не менува дека тој Магдевски имат по 9 поени, бракета Стојановски по 11. На спортивната страна Говенс 9 поени, но со слаб ефект. Ташовски сите 5 поени му се од оваа позиција. Промаш 4 тројки. И сега промаш. Зек Браун пак е во игра, останува на 5 поени со 3 промашени слободни играња. Слободни фрлања Ташовски без погодок од игра. 59-40.
е водството на МЗТ. Војдан Стојановски. Лоша топка за Крстевски, допре Гринли, судиите велат дека потоа таа удрила и во прстите на Крстевски, како кошакарите од Радом да го чекаат крајот на овој надпреварот, през сметката дека овие 19 поени се доволни за победа на 6 минути до крајот. Се враќа во игра и Говенс ке се обидели нешто да стори екипата на ТФТ да направи чудо. Само 40 поени по 34 минути. Стојановски, Зек Браун, без тројка. Уште и загубена топка. Магдевски за Едвин. Нема ли прекршок за Едвин? Ја собра некако таа топка Говен за Зек Браун. Гринли за Николов. Фаулиране Николов на време. Трет тимски фаул за екипата на МЗТ Скопје, за Војдан Стојановски тоа е трет. Повлечени Николов, или има тајмаут? Има тајмаут. Јас мислев тргна на заменик кошакарите на ТФТ, има тајмаут. The ball in dribble. I don't see except one extra pass in the corner, simple swing the ball. So we swing the ball, swing back, pick and roll. You follow his spacing, you will get another swing, we will have close out attack. We are hazy, dribbling ball in one spot. Boss, you inbound. You inbound, we are there. Strahil, you are here. Toma, BJ, Zek. Toma, back screen for BJ. You are going in this corner. Strahil, screen for Zek. You are curling. Toma, corner. If you don't have anything, entry pass to Strahil, handoff and attack after that handoff. Either 3-point BJ, either love for Zek. First option. Hey, let's go, come on. Говенс. И уште една загубена топка. Тука беа подобри од МЗТ кошакарите на ТФТ и тие прават 13, аеродромци има 14. Војдан Стојановски. Магдевски за тројка, погоди една, ова е му е трета промашена, един скок. 5 секунди, пак Магдевски, пак промашено, сега во обрат за нови 14 секунди, кој што не успеа и покрај желбата и борбеноста да ги овозможи Андоновски. На спротивната страна поени на Зек Браун само 7. Прекршок на Гринли. Четврти. Пети тимски фаул, затоа 2 слободни фрлања за Војдан Стојановски. Дванаесети поен. Војдан Стојановски денеска промаши 3 слободни фрлања, што е невообичаено. Не знам дали му се случило некогаш, барем кога е во македонската кошарка, во едно надпревар, второто промашено го извлече со нов напад на МЗТ со крајна борбеност и на 36 години го замени сега неговиот брат близнак Дамјан Стојановски. МЗТ Скопје има нов напад од 14 секунди кој ќе оди преку Крстевски и американецот Едвин.
Едвин против Тома Стојановски. Едвин со лева. Може би и најубавиот погодок на овој надпревар, вака солистички. 7 поен за Едвин. 62-42, Мазата Скопје имаше и 20 предност. Тома Стојановски не можеше на втор обрат за Гринли, тој се изнапромашува. Гринли, мислам дека ова е четврти пат како не погодува ни обрач за тројка. Ова е надпревар кој што во секунда треба да го заборават кошаркарите на ТФТ заради серијата промашени, необични промашувања, туку бунар, како што велат на баскетбол мало. Едвин, до крај Едвин, убаво се снајде, нема прекршок од Николов. Магдевски ки има 5 десетки за шут за екипата на Мазата Скопје, доволно некој да успее да шутне, не мора да биде од одбојка. Шутот игра 12-57 за екипата на ТФТ, 4 од 26 за гостинскиот тим, кој 4 тројки ги реализираш уште во првата четвртина. 5 десетинки тајм-аут за Мазата да проба да реализираат домакините. Just use the time, guys. Дион, If you're big guy, attack them like Оркир, this. Маслин усетил да скрин, поп-ап. Окей. Дамјан, Бојан, биди високо. Дамјан, тргни и само сврти се доле. Марин, гледај го пасот доле на Дамјан. Добро? Окей. We have, значи мора одма да ја фрлиш, добро? Окей. И ако не, гледај го само Маслин тука од блокадата. Што? Абе, направи само блокада и отвори се. Гледај го Маслин и само тапни. Ако не, Слушај, listen. Long offense, okay? We need 2 stops to finish the game. Long offense, okay? И објаснекцијата за 5 десетинки, која што треба да заврши со брз шут. Реков, не мора да е од одбојка. На блок на Масленко треба да завршува Војдан Стојановски, не Дамјан Стојановски, се извинувам. Војдан не клупат, Дамјан Стојановски го замени пред малку. Ако реализира Мазата, тогаш ќе дојде до највисоката предност. Сега е плюс 20, најмногу беше 21 во 26-та минута. Ајде да видиме, излегува Едвин. За Крстевски, шут на Крстевски, не знам дали на време, судиите ќе проверат, иницијално е тројка. Би била 6-та за Мазата. За Крстевски би бил 5-ти поен. 65-42. Ова беше на работа. Ова камера нема да ни го покаже тоа. Ова да. Нема кош. Значи останува на 2 поени Крстевски. Да. Истече времето, топката беше уште на раката на Крстевски, кога беше 0-0 на малиот часовник. 62-42. Василевски. Тома Стојановски против Масленко, Говенс во последната секунда од нападот, нема прекршок, истече и нападот, неко навреме шутна Говенс, меѓутоа катастрофа. 4 од 27, 14% за тројка од игра, едва и 20. Едвин има сам Масленко, Едвин доби прекршок и без тоа би имало 200 фрлања, затоа што го искористија бонусот кошаркарите на ТФТ. Едвин ќе може да оди на 9 поени, колку што имаат Андоновски и Магдевски, 12 има Војдан Стојановски, 11 Дамјан Стојановски. На спортивната страна 9 поени Говен, 7 Браун. Катастрофа за 20 кошаркари кои во просек реализираат по 16 по меч.
8 поен за Едвин. Мазата Скопје ја изравнува највисоката предност. 63-42. Може прв пат да биде 22. И така е, затоа што Едвин го реализира својот 9 поен. Обид за тројка и ова го промашуваат кошаркарите на ТФТ. Едвин се местеше за овој шут, него погоди, скок на Маслинко. Солира американецот, еве и Васко Атанасов покажува да се одвојат неговите соиграчи, да остават игра 1-1. И ова излезот обрачот. Него сака американецот денеска. Некогаш и избрзува. Зек Браун за тројка. Без тројка е денеска Зек Браун. Иако за тројка реализира со 30%. Прекршок на Крстевски, не само четврти, после мал фаул ќе влезат во игра Копривица и Миловановиќ. Ке влезат и Ташовски и Сапунџев во екипата на ТФТ. Влезе ке Мзата и Петков. Да се доигра на преворот, течат последните 2 минути 10 секунди. Василевски. Може да шутира за тројка, гази Василевски и не погодува, неверојатно во тоа што прво промашувањето се многу често од чисти позиции, отворени како што велат кошаркарите, и второ што голем број од промашувањата се или да не се погоди на обрач, или да се удри топката само во табла. Петков за тројка и тој не реализира, но мечот е одамна завршен. Уште во третиот период во кој што екипата на ТФТ реализираше само 6 поени. За Маслинко е оваа лична грешка трета. За Василевски е прв поен со можност за дополнителен. Не е Василевски, тука е Тома Стојановски, се извинувам, а негов е 7 поен. И ова промашено, погледнете, не знам, се близгали топката, топло ли е доле на паркетот, спарно, влажно, не знам. Немам обяснување за овие табли погодени, промашени и обрачи на кошаркарите на ТФТ. Петков. Турната Петков, ке има 2 слободни фрлања, кошот ке важи, значи ке има едно слободно фрлање, 7 поен на Петков. Личната е на Василевски, ова втора во игра, прв пат кај Мазата Скопје и Величковски. Тоа значи, да видиме дали влезе евентуално и Двојаковски, не го гледам. Значи само тој не доби минутажа. Да видиме во меѓувреме 8 поени за Петков за највисоките 67-44 на Мзата во предпоследната минута. Василевски. Го мешам со Стојановски, за Стојановски 9 поен. Петков. Повратна убаво за малиот Величковски, младиот Величковски. Секунди до крајот на првиот финален напревар. Ташовски 0 од 5 за тројка. 0 од 6 скок на Хотон. Има поени на Хотон.
Шести дополнително слободно фрлање. За Готон тоа е 7 поен. Имејќи одели на напад МЗТ Скопје. Од клупите веќе се поздравуваат, МЗТ само ќе ја пренесе топката, ќе ја остави за да биде заокружен на неговата победа за водство на аеродромци во финалната серија против ТФТ од 1-0. Следниот надпревар ќе се одигра тука во понеделник 19:30, пренос на МТВ 3 за МЗТ Скопје. Ова е 26-та победа едно по друго во плейоф сериите. Во финалните надпревари имаат 16 победи, само еден пораз, што е и последен во доигрување за МЗТ, и тоа од Пелистер пред 3 години. ТФТ, подсетуваме, е дебитант во финалната серија воопшто за клубот што постои 6 години, и тоа не дека тука има неискусни играчи, особено тоа не може да кажеме за американците, ама кошаркарите на ТФТ денеска шутираа катастрофално од игра, шутна 63 пати, погодија само 13, 20%. За тројка имаат само 13%, 4 од 30, сите 4 нивни тројки се во првиот период. МЗТ Скопје не форсираше тројка, 5 од 22, но аеродромци имаат 6 скока повеќе, 2 асистенци плюс, имаат 8 поени повеќе од рекетот, и затоа 10 пат во исто толку надпревари славеа против ТФТ во својата сала во Јане Сандански. Има и повеќе расположени кошаркари, па на пример Петков постигна 8 поени, Андоновски 9, толку и Магдевски, Едвин 9, Дамјан Стојановски 11, најефикасен Војдан Стојановски со 12. МЗТ одигра одлична одбрана на двајцата најдобри стрелци и кај ТФТ воопшто во првенството. Браун постигна 7, Говенс 9, а двајцата имаат над 16 во просек по надпревар. Значи, подсетувам дека вториот надпревар ќе се одигра во понеделник во оваа сала, па потоа серијата ќе се продолжи во ТФТ, во Кале, ќе видиме на колку надпревари. Почитувани гледачи, благодарам за вниманието и гледате